Младите фудбалери на Фудбал Старс во 14-тото коло од Јуниорската лига ги совладаа своите противници и постигнаа целосен успех, освојувајќи по три бода. Во регионалната Југоисточна лига, генерацијата 2004 како гостин против градскиот ривал беше подобра и победи со 3:1. Со тоа, екипата освои нови бодови и во моментот е на третата позиција со вкупно 19 бода. Слично на нив, и една година помладите фудбалери од генерацијата 2005 против своите врсници од Осогово имаа ист учинок. Тие беа дури и поубедливи, совладувајќи ги домаќините со 4:0. Со тоа потврдија дека се силен противник кој не дозволува изненадувања, а со победата тимот сега има 30 бода и исто така е трето пласиран во својата возрасна група. Целосен успех имаа и најмладите екипи на Фудбал Старс, кои се натпреваруваат во Детската лига, каде се одигра 12-тото коло. Како домаќини, тие играа против соодветните екипи на фудбалскиот клуб Кочани и победија во сите три натпревари. При тоа, фудбалерите од генерацијата 2008-2009 славеа победа со убедливи 14:1, додека генерацијата 2010 беше поскромна во резултатот и ги совлада своите врсници со 4:0. Во последниот натпревар, екипата на Фудбал Старс од генерацијата 2011-2012 го победи Кочани со 3:1. Викендов ќе се играат натпреварите во 15-тото коло од Југоисточната лига за јуниори и од 13-тото коло во Детската лига, а Фудбал Старс ќе биде домаќин.